Откако најавната консултација одржана во Делчево се потврди дека наскоро започнува рехабилитацијата на патниот правец Делчево-Голак, ова беше потврдено и на седница на Собранието на Република Македонија. На пратеничко прашање кое го постави пратеничката Сузана Секуловска, дали во 2015 се планира со отпочнување на реализација на проектот реконструкција и рехабилитација на патниот правец Делчево-Голак, пратеничката доби позитивен одговор. На тоа прашање добив многу позитивен одговор. И еве, ќе искористам оваа можност за информација на граѓаните од Општина Делчево, но и за граѓаните, љубители на планинскиот туризам од целата држава, кои што се почести посетители на тој крај, дека реконструкцијата на патниот правец Делчево-Голак ќе започне најверојатно во септември. Должината на реконструкцијата и рехабилитацијата на патниот правец ќе биде во должина од 11,5 километри. До сегашната широчина од 3,5 до 4 метри ќе биде проширена на 4,5 до 5 метри. И еве Делчево за една година ќе биде подготвено да им понуди на туристите и подобрена патна инфраструктура. Се надевам дека, како што беше најавено, и изградба на ски центарот на планината Голак ќе придонесе Делчевската општина, Делчевскиот крај, пак би рекла и Пијанечко, Малешевскиот крај да заживее и да привлече се повеќе туристи во источниот дел на Република Македонија. Инаку предходно на јавната консултација одржана во Делчево беше истакнато дека градежните активности за рехабилитација на патниот правец Делчево-Голак ќе траат во период од 12 месеци, рехабилитација за која јавното претпријатие за државни патишта обезбеди финансиска поддршка од Светска банка во висина од 1 милион и 455 илјади евра.